Само во првите 2 часа откако започна редовната имунизација во Штип се вакцинирале над 200 лица. Најголем дел од нив се стари и хронично болни. Велат, со вакцините полесно се справуваат со вирусот. Секоја година ли се? 10 години. 10 години? Да. И како се чувствувате, како го минете зимото? Па добро. Подобро се вакцинираме, иначе се осетливи зимно време повеќе, така на кашици и грип. Сега, за разлика од тоа, малце е подобро. Секоја година се вакцинирам. И се заболувате ли од грип? Па може да се заболеш, ама малце тоа не е тешко како без вакцината што е. Оваа есен во Штип ќе може да се вакцинираат 1100 лица, во Радовиш 450, а во Пробиштип 150. Додека за останатите градови од источниот регион набавени се дополнителни 2400 вакцини. И годинава цената на вакцината е непроменета, односно 400 денари. Докторите апелираат, вакцина треба да примат сите, кои работат во институции каде има голема фреквенција на луѓе, а посебно бремените жени. Стои за бремените жени дека може да се вакцинираат во второ и трето тромесечие од бременост, иако на препораката во вакцината стои дека нема несакани ефекти и во првото тромесечие. Меѓутоа, сепак, тука би требало да бидат вклучени и гинеколозите, значи со едно консултирање на она што е пишано на препораката од вакцината, нема контраиндицирање за вакцина кај бремени жени, мали деца, исто така од 6 месеци нагоре може да се вакцинираат. Минатата година грипот го покоси источниот дел од државата. Само во Штип беа заболени над 200 пациенти, а се потрошија над 4500 вакцини.